Здружението Средби под јавурите ви дое Подгорец во соработка со издавачката куќа Просветно дело. Од годинава воведуваат награда за најдобар библиотекар. Од Здружението велат дека библиотекарите треба да се мотивираат и правилно да се вреднува нивната работа. Идејата е да се даде акцент на работата на библиотекарите во детските одделенија и да ги поттикнеме да го дадат максимумот, да го извадат од себе, се со цел да ги привлечат најмалите читатели, тоа се децата, и да им ја вродат онаа љубов кон книгата која што би требало да ја негуваат во текот на целиот живот. Годинава почесната награда ја доби Струмичката библиотека, а од следната година заедно со Сдруженијето ќе се постават критериуми. Годинава почесната награда ја доби Струмичката библиотека, а од следната година заедно со Сдруженијето ќе се постават критериумите за доделување на наградата. Каде што на вистина имам прекрасен тим кои си ја знаат работата. Библиотеката е од 1946 година формирана. Можам само да се пофалам со чекорите кои во моментот се работат. Да, навистина, библиотекарите заслужуваат многу повеќе од тоа што во моментот е нивото на библиотекарите. Меѓутоа, се надевам и баш тоа што го каже и професорката доктор Ана Рингачева, дека се почна од детскиот одел. Најмалиот читател во нашата библиотека има само 3 години. Највозрастниот има 87 години. Редко во некоја библиотека да има таков распон на читатели, меѓутоа јас... Наградата го носи името Павлина Цунева Маказлиева, поранешен библиотекар во детското одделение на Струмичката библиотека. Семејството е гордо што ќе заживее споменот на нивната мајка. Годинава се навршуваат 30 години од смртта и 75 години од раѓањето на Павлина. Веќе почнаат да ми се враќаат спомените и ми дојде во главата бројка дека кога мојата мајка работеше во библиотеката, имаше околу 3500 дечиња запишани редовни членови библиотека. Библиотеката беше збиралиште на децата, особено во летниот период. Ние тука пораснавме, тука се дружевме, тука се запознававме. Мајка ми беше еден лик кој што умееше со децата. Децата и ги доверува своите тајни, дури имавме моменти кои ќе ни рече блазесити. Каква мајка имаш и така натаму, но оваа година се навршува 30 години од нејзината смрт и 75 години од нејзиното раѓање и некако случајно се погоди еве овој јубилеј за да ја поставиме оваа награда, да го бараме најдобриот библиотекар, се со една единствена цел, да ги стимулираме библиотекарите и оделенијата за деца да бидат баш центар на светот во секој град. Минатата седмица во Струмица се одржа и советување за библиотекарите.